Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, денеска сме тука во општина Тетово, каде што правиме увид на изградбата на затворениот пливачки базен. Ми претставува голема чест и задоволство што работите тука на изведбата на овој затворен пливачки базен идат со забрзано темпо и покрај кризата и покрај со сето она како држава што се соочуваме, базенот во општина Тетово иде по предвидената динамика, дури и забрзана динамика. Верувам дека и покрај рокот кој што треба да истече некаде септември следната година, дека во разговор со изведувачот дека до крајот на оваа година или почетокот на следната година, тетовчани и сите граѓани на Република Северна Македонија ќе имаат затворен пливачки базен кој што ќе секако ќе можат да ги надополнуваат и да ги подигаат спортските стандарди и секако да им овозможат на сите млади луѓе да имаат базен каде што секако ќе ги остваруваат своите спортски активности, но и пред се ќе се развиваат. Знаеме дека базените помагаат пред се во надминување на сите оние недостатоци, сите оние деформитети кои што се соочуваат децата и пред се затоа и подигање, односно градење на една ваква спортска инфраструктура. Сите се соочуваме, се наоѓаме во време во кое што се соочуваме со една сериозна и важна работа, криза во која што сите ние треба после неа сериозно да пристапиме и секако да излеземе посилни од неа, секако ваквата спортска инфраструктура итекако ќе помогне да се врати спортот на старите патеки, ќе помогне пред се децата и сите спортисти да продолжат да имаат спортски активности и секако со тоа да се надоградуваат. Драго ми е што можеме и денеска да видиме дека овој базен се гради во полна паре, а овој базен се гради по, како што кажав и претходно, по предвидената динамика и за брзо време ќе имаме базен кој што ќе ги исполнува сите стандарди и пред се ќе биде радост на тетовчани и на целата држава.